Цивил медија. Се разбира, ние сме во право доколку се согласуваме или го отсликуваме расположението, барањата, односно ставовите на граѓанките и граѓаните на нашата земја. Јас би сакал да кажам уште на почетокот неколку збора за тоа како ја замисливме оваа наша денешна средба. Се работи за тоа дека ние не мислевме да поканиме експерти со или без наводници, политичарки и политичари совесни или несовесни и така натаму, туку побаравме да дојдат сите што се заинтересирани за оваа тема. Заради тоа што се однесува на јавниот интерес, се однесува на јавните пари, се однесува на парите кои секојдневно сиромашните граѓанки и граѓани на нашата земја ги одвојуваат за да можат да го хранат овој робусен, навистина многу робусен, а сепак недоволно, а често пати и тотално неефикасен систем. Тоа што ние во периодот од 14. мај, кога го пуштивме првото соопштение до јавноста за тоа дека не се согласуваме повеќе со огромното ниво на привилегии, повластици, бенефиции и расипништвото кое функционерите од било која партија, функционерите од било кое ниво на системот го спроведуваат со децении наназад, ние бевме, морам да кажам, многу позитивно изненадени од реакцијата. Во првите неколку часа ние имавме илјадници реакции. До сега до Цивил стигнаа најразличен вид реакции, од кои најголемиот дел, ако не практично сите реакции, се позитивни. Добивме во првиот час, веќе во првиот час ја добивме и првата реакција од политичари, кои веднаш декларативно се изјаснија дека ја поддржуваат оваа иницијатива. Зашто им благодарам, се разбира, и во име на Цивил и во лично име, но во понатамошните реакции на уште неколку политичари, во кои ретко кога можевте да го слушнете името Цивил, без оглед на тоа што ние започнавме таа иницијатива. Се разбира, не сме ни први кои зборуваат на оваа тема, но бидете убедени дека решени сме да бидеме последни што зборуваат на оваа тема, до моментот кога тие барања што ги поставивме и доставивме до собранието на нашата земја ќе бидат исполнети. Тоа што е многу важно за нас исто така да кажеме за денешната средба е дека од оваа денешна средба би сакал да излеземе уште поорганизирани и дел од вас ве поканувам во име на организацијата да бидете дел од една граѓанска работна група која ќе работи на спроведување на оваа иницијатива, што исто така подразбира подготовка на законски и други проекти, односно подготовка на документи, регулатива и се разбира планови за тоа како ќе ги спроведеме овие наши, како да бараме да се спроведат овие наши барања. Сметаме дека ова е навистина одличен момент да започнеме една ваква иницијатива, бидејќи земјата и онака ни е на крстопат и мислам дека со овој наш напор може би ќе ја насочиме во една поправедна, една по-граѓанска, една по-домаќинска насока. Јас би сакал на почетокот да кажам неколку збора за тоа кои се нашите барања. Ова не се единствените барања. И не се однесуваат само на бившиот председател на нашата земја. Иако тоа во еден момент во социјалните мрежи постоеше еден обид да се спинува на тој начин оваа иницијатива. Не, ни оддалеку. Тоа може би беше само уште еден повод, меѓутоа не беше и единствен повод, бидејќи нашата иницијатива се однесува на сите бивши и сегашни функционери. Нашата иницијатива се однесува на сите функционери кои се и именувани и избрани. И исто така, нашата иницијатива се однесува на сите функционери на администрацијата, на сите што се во ситуација да трошат јавни пари или да искористуваат јавно добро или да употребуваат или злоупотребуваат службена положба на локално или на државно ниво.
И нашата иницијатива исто така не се однесува само на апанажи или пензии, туку на повеќе области од трошењето на јавните пари. Меѓу другото, бараме укинување на апанажите, бараме укинување на доживотните пензии. Исто така, бараме укинување на паричните и другите надоместоци за сите управни одбори во нашата земја. Буквално сите управни одбори можат да работат со чест и почест како дел од некаква управна структура на било која институција. Било да се работи за градинка или пак за училиште или за голема компанија која е делумно или целосно во рацете, односно собственост на државата, јавни предпријатија, компании и така натаму. Исто така бараме укинување или односно намалување на бројот на државните агенции. Имаме огромен број на државни институции, државните агенции можат да се преполоват или со укинување на дел од нив, бидејќи навистина има некои кои се тотално апсурдни. Погледнете ги само имињата на некои од нив, нема да ги споменуваме денеска, меѓутоа ако сакате можеме и да дискутираме за некои од нив, или пак преку спојување на повеќе државни агенции или слични институции, со тоа што нема да се спојат сите вработени, туку да се намали бројот на вработените во целост. Исто така бараме укинување на привилегиите за користење на службените возила, репрезентациите, обезбедувањето на функционерите. Бараме укинување на привилегии кои се однесуваат на купување службени возила. Службените возила не може да бидат ниту од средна, а камоли од висока класа. Македонија, како земја, е мала по површина, таа не бара, не знам колкав обем на мотори или на не знам какви удобства. За 2 часа вие се наоѓате било каде, на било која точка и најоддалечената нека биде од нашата земја. Нека бидат и 3 часа. Тоа може да се направи и со електрично возило или пак возило од ниска класа. Понатаму бараме да се укинат сите можни дискрециони овластувања на било кој функционер во земјата. Едноставно, дискреционите права на било кој функционер или било кој што се наоѓа во раководна функција во системот, нема зошто да постојат такви права, заради тоа што законите би требало да бидат повеќе од доволни за да може да се спроведе одредена процедура, односно да се спроведе одреден процес или да се задоволат одредени потреби на граѓанките и граѓаните во било кој домен, здравство, образование и така натаму. Исто така, не спомнато во овој слайд, меѓутоа врз основа на претходни разговори се разбира, ќе и дадам збори на колешката Марија, па ќе видите и во таа сфера каква комуникација имаме со јавноста. Ние очекуваме од законодавецот, од законодавците да внесат законски измени кои се однесуваат на промена на практиките што се однесуваат до процедури за вработување, процедури за јавни набавки, тендери и така натаму. Сето тоа се операции кои бараат многу пари, онака како што се устроени во моментов во легислативата и во праксата во нашата земја. Едноставно можат да се поедностават и да се направат многу поевтини самите процедури. Јас би сакал да кажеме само уште 2-3 поенти, а потоа може да продолжиме и со колешката Марија. Ја спомнувам 2 пати заради тоа што ние во реакциите не добивме само лајкови, не добивме само смајли на огромен број, во огромен број. Добивме навистина конкретни коментари во кои имаше предлози за конкретни решенија. Дури од една граѓанска група која во мејлот до нас нагласи дека сакаат да останат анонимни, ми испратија цел еден законски текст. Ќе ви кажам и за што се работи малку подоцна, за тоа што ние би сакале да видиме воведување практики соодветни на стандардот на граѓанките и граѓаните. Тоа е најкратко можно
објаснета нашата цел, нашето барање. Бараме едноставно да бидат луѓето што доаѓаат на функција во Република Северна Македонија совесни, добри домаќини кои им служат на граѓанките и граѓаните, а не на својот интерес или на интересот на своите партии или други структури на моќта. Еве, можеме да предложиме да се преземат регулативи и практики од државите како, например, Сојузна Република Германија или дури Кралството Шведска. Цело едно кралство Шведска, од она што јас го добив и го читав и по мејловите, можам да ви кажам дека во многу детали отидоа луѓето кои ни не подсетуваа или пак ни откриваа дека во една Шведска, например, највисоката привилегија што може еден државен функционер да ја добие е да добие бесплатна карта за возење со јавен транспорт во текот на својот мандат. И тоа се смета за привилегија. Доколку одреден функционер во Шведска има потреба од службено возило, треба да помине низ сериозна процедура во која има комисија која го гледа попреку доколку сака да искористи некое службено возило. Парламентот на Шведска има некои 3 возила и понатаму има низа други привилегии, како што е шведскиот функционер, тој има привилегија пред се, највисоката привилегија, всушност не му е возната карта за јавен превоз, туку му е највисоката привилегија да им служи на своите сограѓанки и сограѓани, да му служи на системот и на државата Шведска. Ние очекуваме од македонските функционери да почнат да размислуваат на тој начин, да го сметаат за највисока привилегија моментот кога стануваат функционери на оваа држава, затоа што ќе служат на оваа држава, затоа што ќе им служат на граѓанките и граѓаните. И тоа би требало да биде нивна гордост и нивна висока привилегија, највисока. Ние исто така би сакале да подсетиме на наши долгорочни барања од властите во нашата земја, во сегашниот период, меѓутоа и во периодите кога други политички партии, коалиции и влади биле на власт во земјата, а тоа е дека мора да се намали бројот на министерствата. Во случајов, во оваа сегашна ситуација, бараме да се намали бројот на министерствата за околу 50%. Исто така, бараме да се намали и администрацијата веќе подолго време и сметаме дека таа може да се намали исто така до 50%. Понатаму да се намали и бројот на пратеничките и пратениците во собранието на земјата на Република Северна Македонија, а тоа е од 120 на 80. Ова барање, дел од овие барања исто така се совпаѓаат со барањата кои ги добивме и во нашиот инбокс во изминатите 2 недели и нешто повеќе. Цивил медија.